Тука сме, тука сме. Што имаме следно? Добро име баха. Ова ми е твоја омилена поза. Време е за нашиот трет гост, меѓутоа имаме најава специјално за него. Време е да погледнеме, така? Да, еве ни го третиот гостин. Не море тоа. Не море тоа. Забава. Ве дружи дома, во автомобил или плажа. Ќе го прашаме дали сака масажа. Радиото му е љубов јака. На телевизија да го има сака. Дами и господа, Виктор Петров Викса. Ама здраво живо луѓе. Јас ќе си легнам позади, вие правите го тоа што треба да го прави. Тоа е за мене. Да, тоа е за тебе, не мислиш ги перничињата. А најавата ја видели? Уф, шубава најава сте направиле. Чекаме оце, брзам од град. Не знам дали ова оди во живо. Ако не оди во живо, тогаш би било излишно да трошиме време за наместени работи од ваков тип. Не. Значи телевизија во усред центар. Многу добро ви изгледа пристапниот елемент кога сте гостин. Ја денеска сум гостин. А едве чекам да бидам домаќин. Здраво сега вака. Има нешто ново? Нешто да не имаш во најава? Па има разни новитети, зависи колку време имаме и дали сакате да почнам од која дистанца временска да почнам. Например, завршив средно во школо. Роден сум во болница на гинекологија. Живеам одма до комшините. Во Чаир, мислам дека државна, тоа време била во залет да. Тори не, од кај да знам, дај да не се расфрлам со информација, ама мислам дека тогаш или едната работела или оваа чаирска била помодерна. Воедно да го поздравам пензискиот тим кој што работел кога сум се родил. Ова не беше во планот, ама еве вие ме навлековте. Кога се мора, се мора. Да, ова никогаш не сум го спомнал на никој, никогаш не сум ги поздравил луѓето, а гледаш клучна работа прават. Они кога се раѓа нешто, се првите кои што те гледаат, те ударат за да продишеш, те тинтраат и тоа го викаш онака као работа. Као сега и вие што нешто ново и прв го збориме, вие сте акушерки у моментов на мојот нов. Јас сум гинекологот. Гинекологот, главниот. Акушерка. Па не, добро, ајде, аз, нека биде и асистент и анестезиологот главен. Јас ќе бидам пациентот, а сите ние ќе бидеме во забавната ординација од понеделник. Идната нела. Уствари, следниот понеделник, како сакаме. Има едно големо изненадување, кое што денеска сакаме да го најавиме со Викса. Тоа е едниот повод кој што ни е денеска тука, а вториот е самиот. Тој бидејќи е бренд сам за себе, тоа може слободно да го кажеме. Ова добро ми дојде, иако сум дојде... Ова за брендот, за да не ти даме фактури. Ама добро. Ама не, добро, он ги негува двете опции. Јас му реков дали да дојам со се его или не. Ми рече со его, дојди комплет. И добро. Ке частиме кафе за его, ти за тебе. Фино. Значи го јачаме. Дајте ни до 8:30. Ја држам устава, значи ме боли, веќе готово. Дајте ни до 8:30, време ќе ни треба. Колку стварно време имаме? Значи, не знам како да ќе те има тука, ако не се лажам. Овде да ти кажам, јас сега размислував на ово, бидејќи шофирот ми е на одмор и морам сам да возам. И си викам, онака возејќи, нели кога си искусен возач, па имаш време и некои други фолдери да подсредиш. Начинот како ги бирам проектите, искрено, многу е скуп. Ова е најлуксузниот на Балканов, бидејќи многу мал пазар сме, па само проблемите се цел ден истакнати, па на сите им е полесно некој друг да биде крив и така натаму. И вистински проекти, па и вистински идеи доаѓаат, треба да ги намирисаш. Не знам, некако ова ми мириса на многу интересно нешто. Уствари е компилација од радио, од телевизија, од интернет и од сето тоа заедно спакувано и веќе проверено како проект. Тоа функционира на оваа телевизија. Ова, значи Македонија е матична телевизија во Македонија, но јас колку што сум избрифиран, овој проект е роден на Косово и е функционален веќе 20 години и вака кога го дзирнав, знаеш, да сум пејач, би избрал да соработуваме бидејќи е добра песната. Замисли ке ти се вклучува луѓе од Австралија. Да, тоа го размислував и некако интересно, добро, чудно е. Мене не ме... Кој знае кога ќе средиш? Може и роднини ќе испаднете. Искрено, види, во Македонија сите сме втори братучади во најмала рака. Минимум. Тргни, баби и дедовци имате живе. Да. Биле по 5-6 сторица. Да, да. Сигурно. Значи, ова го кажем, онака, без врска, иначе 10-ка е, 8-10, и се размножи го тоа, тоа е добра мрежа. Тоа немало Фейсбук и веројатно правиле некои други работи.
Да. Друг тип на мрежа, се мрежувале во друга насока. Таа насока не, викам, не дай Боже, дека е лоша. Да не ги да ги спојам двете работи. Значи, Викса, не може. Ај вака. Ај како почни со еднијав проект, па ќе се договориме нешто тука, може петочно само да се коментираме работи ќе видат во. Тоа да, тоа би било желано. Зашто ако ви фали некој што ќе мозгува, а нема никаква одговорност, слободно тука сум, ама тоа може да го направи секој втор човек што ќе го сретнете надвор. Ние сакам да речам дека знаеш која е најстручна публика, таа што ве гледа. Јас знам дека вие имате публика и затоа не се секирам за вашиот излезен продукт, односно знам дека си уживкаат луѓе кои ве конзумираат. Истото сакам да пробаме и јас верувам дека ќе ни успе да го правиме дневно и да оди на Метрополис радио како национална мрежа. Тоа е значи покриена цела Македонија преку предаватели со FM. Телевизиски таму каде што има урбана публика и на кабелска го има поставено ТВ21. А има и фали кај нас нешто има, така. Има и да ви кажам како дел од најновиот тим на оваа телевизија сме ретка забавна најпуна забавна програма. На пример, еден до двајца ни се колеги, не викам дека нема, ама многу се тенки проекти кои сакаат да се забавуваат. А уствари, може и се оддалечуваме сите ние од главната математика на телевизијата е забава. Yes. Таа продава, не знам, насочува, воспитува, учи. Релаксира, едуцира. Ама 51% се забавува цело време и преку тоа ги учиме или откриваме како некој ги решил оние проблеми кои не интересираат во моментот. Ние ќе разговараме на телевизија, на радио и на интернет е глупаво да речам дека ќе разговараме бидејќи таму видите онлайн слика, не слика, и ќе чатуваме и ќе мирцаме и ќе праќаме SMS-и и ќе и песни ќе нарачуваме, ќе се фејсбукашиме и ќе се WhatsAppашиме и не знам кои се другите варианти да не само да не се плашиме, само да не се плашиме. Сега за сега нема од што да се плашиме. Ја викам дека и стравот е добар понекогаш. Па еве гостинката претходно тоа не го кажа. Не го кажа претходната гостинка. Фаќа здрав како не? Дали гостите ќе дојдат на време? Дали тоа ќе биде добро? Дали нешто им се случило? Дали денес и покрај тоа што ти сакаш да биде најдобрата емисија, некогаш? Да, некогаш. Не е така како што си замислил. И обратно. И обратно. Е добро е кога е обратно. Например, доаѓаш како Калимеро, искачаш како шериф, не знам, како главен фрар. Викса, ти секогаш си задолжен за добра забава, секогаш ги смееш луѓето, ги расположуваш. Добро, тоа е за новата публика. Инаку, јас на оние луѓе кои не познаваат веќе би им рекол дека новиот термин ќе биде страшно несмешен, тапа, антифраерски, врска нема да има и само да го проверат еднаш да видат што ќе правиме. Оти, знаеш зашто ти го зборам ова, оти вистинските, како да речам, и оној што прави најдобра пита, никогаш не вика дека прави најдобра пита. А многу ми дојде добро ова што го збориш, ама да го оставам. Ама вика дека другите прават фуш пита. Не беше тоа прашањето. Извини, избрзав. Мене ми беше прашањето што всушност тебе те забавува, што тебе те инспирира во животот. Аха, како јас си поминам добро. Да. За после ти другите да ги забавуваш. Да, бидејќи мора да има потребна голема енергија за ти да. Мислам дека се навики и став како јас гарантирам дека се навики на функционирање. Не викам дека сум ги измислил најдобрите навики, ама откривав на секој, ќе ти кажам една тајна, а вие пробајте ако ви се исплатува, супер. На секој 7 години правам распоред што ми се прави. Оти, список, на почеток ова ми текна пред 10 години. Да, како, па не е список, тоа се некои три реченици. Што би сакал да откривам? Или како се гледам себе? Колку и да е смешно, не знам, дали можда програмер, можда ќе се бавам со научна фантастика, ама на тие 7 годишни точки разгледувам што ми се прави и до сега не ме излажале. Искрено. Епа, ги исполнуваш, она буквално ги штиклираш? Не секогаш сите, бидејќи гледам да има поише желби од тоа што можам да поднесам, ама кога ќе тргне, многу е добро. Кога ќе тргне, задачите кои сама си ги даваш, само ја ги исполнуваш. Нема поубава работа, односно нема поголем кејф. Тоа полни. Ме полни исто добро музиче. Сам ја бирам музикава прво кога станувам и кога врне слушам една музика, кога не врне слушам друга. Не се гребам меѓу двете реалности, ама некоја сакам да слушам музика што тотално првпат ја слушам за да можам да заспијам. А сакаш да бидеш полицаец?
Сакам преку викенд да бидам полицајец, да видам со тоа свадбите што се дешава. Иначе не би бил од понеделник до петок, би се занимавал со ова. Многу ме интересира како би изгледал ти како полицајец. Мислам дека не би можел. Мислам дека премногу муабет ќе правам и тешки колони ќе се разговараат и мислам дека вака сега ова што ми се случува. На улица. Па ќе наоѓам опции зошто нема возачка, дали има, дали стварно лаже или не, ама тоа е. Ти пушташ ли? Некога. Ако слуша добра музика во кола. Ако се шармантни или ако кажа добар вид, може би. Ако кажа добар вид и не, не гледаш дека не можам да бидам полицајец, би ги пуштал, а не е добро. Не е добро, а би ги пуштал. Ке ти избркаат, ке те суспендираат. Секој бизнес слушай, има свој. Ние експериментиравме малку со твојот лик. Да видиме добро како изгледа во различни професии. Добро. Може да одиме со првата фотографија да го видиме викса. Да видиме само во која улога ти може да коментираш, да речеме. Ја преголем ви е мониторот, значи е овде апла се гледа дека само што се симиламо од автобус, ова е фотошопирана фотографија овде или ми ја имаат затворено вратата и јас сакам да влезам, а не можам да влезам. Значи добра. Сум на некоја како да те буткаат нешто. Сум тука ова така, тука е некоја меѓуфаза од функционира. Тука не се гледа долу, има миксета, веројатно ја скратиле фотографијата, може да одиме со следната, ова беше диџеј. Ако има миксета доле, има. Како да ме мала со чаша некој изгледа, значи крестната не е добра. Да, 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 да се види. Дали ова? Чекај да да е малце на зум, ова е на блиската фарма кога што е на ранчот. Еве сега ќе ви кажам. Ова се рушка и како ова се вика? И вики. Па јас гледам неколку мини валови, не, гледам неколку хомбриња таму позади. Сакам да речам вака, природата е многу битна, калциумот е во изворна фаза вака изгледа и практично пред да го спакуваат во не знам чоколади и сите тие паметни работи освен чоколада, не знам дали уште паметна за деца, ова со наводници. Калциумот се чува во вакви живи не се растенија, животни, бидејќи мислам дека новите генерации не се толку хай-тек што вака ќе почнам да ги објаснам овие крави. Инаку има и не други, верувам, не е само до кравите, ајде се на фотографија. Не дека ова е некој колегиум бидејќи не сум работел во тим што има ваков персонал, да знаат. Не ме мрсте. Чекај да видиме сега след. Одиме следна. Еј, по ова вака ама е многу добро. Ама и тука многу после одма. Чекај да видам. А, ова е да. Ова е одма после Макарска 78. 78. 78 се гледа, значи тогаш како да речам, нели има имаше некои вицови со школки, па не знам ако биле големи се големи школки, ако се мали школки и така натаму. Ова е некој вид на таа адаптација, направите си го сами вицот, али отприлика е тоа во прашање. Има и друга фотографија, многу професија денеска, ама чисто да видиме вака зашто ова е те бива најмногу. Добро, ова е кај да не сум на прославата на Кале, не. Не носев овакви, не носев друг вид на фармерки имав, инаку. Да, ова е. Баба ми има многу другарки. Имам баба која живее на Нов Зеланд. И ова знам дека е worldwide, односно дека ја покривате планетава и дека сакам да ја поздравам неа, наполни 90 години пред месец и пол. Ова е сериозно, не? Ова е најсериозно. Ова е пред да почнам да, нели, ги откривам убавините на Нов Зеланд првиот пат кога бев на гости с фотографијата. Инаку сериозниот дел од ова е дека баба ми е шизик кој на Вибер, на секоја втора недела, нели, пиеме кафе, си правиме, си ја обетиме и сега славеше роден ден, не сум и честитал и на неа. Браво, еве можеш јавно дај нова фотка. Ајде нова фотка. Зарни, дај нова фотка. Чекај, да, се ова во Преспа, мислам, дека е на Јаволка. А? Или каде? Ова е Преспа, значи едно мало, или Ресен, мало место да пред Преспа се вика Дремка, бидејќи таква атмосферата, нели, или спиеш малку или многу, или преспиваш или не спиеш. Ова место е познато дека прави само ваков вид на јаболки и овие дрва се големи. А ова исто капата како големи, само, ми се само допаја што капата и джекето што ви имаш. Ја, добре. Е, и значи, надалеку си прочувам дека правиш многу добар компот од јаболки? Па не, компот, јас продавам, познавам неколку стратегии да можам однапред да видам од која јаболка каков сок ќе се прави. Нели, од некој се прави 100% јаболков сок, од некој се прават малце погусти варианти. Овие јаболки конкретно се за бистар сок од јаболки. Да им пушташ некаква класична ова музика за побрзо да созреваат и да растат или не оди тоа така? Имаат и блага кинезотерапија преку земја. Тоа е со две батерии, но не би откривал се. Полиција, полисмен. Еве го, моментот. Ова е лажниот полицајец. Е, јако ми стои. Сега би сакал вака, бидејќи во силуетава, ми се допаѓа како ми стои панциров. Инаку,
Никогаш не би стоел вака. Вака, да ти кажам, вака не би стоел, бидејќи сепак би се потпрел. Ова е мојот од во случај кога сакам некого да казнам. Не знам од кај ви е фоткава, ама интересно било тоа што сум го правал кога стеја. Ние пратија од МВР, само ни кажа никој да не знае, ние јавност, а толку. А, ова е од едни други бушави времења. Имав обид да се бавам со фолк во 93-та, еве. И со истото сако имам учествувано на првите избори во 90-тите. Локално. Многу ти е добра косава ти е врата. Свозовски. Инаку да, види, ова е добро е што природа понекогаш реагира и да ти кажам искрено и ми се допаѓа дека не сум не одам кај истиот бербар. А, тука. Зашто се работи? Покажете ми малце од зум. А, така. Ова е производниот погон во автомобил или на ова за јаболката да не е тоа. Ова е еден, веројатно еден од процесите на направење бистар сок. Што сака да каже фотографијата, вика дека секој оној кој сака да го да помогне во природните процеси, во ширење на витамини, во ширење на ситост, односно нежедност кај луѓето, може да се слика и да изгледа како да прави нешто. Јас всушност овде сум гостин. Само капата е моја, иначе кој другото се е од фабрика вака што бе. Инаку капата ми е од Ница, јужниот дел на Франција. Е, ама и вежбаш йога. Значи овде кога те гледаме, овде вежбам йога. Ова и не е баш така како што изгледа. Еве уште еден доказ на пример дека фотографиите знаат понекогаш да го заблудат гледачот. Овде ја буткам земјава. Значи овде сум заинатен и ја буткам планетава надолу. Против гравитацијата. Тоа толку јако буткам што веќе сум ја совладал личната гравитација сам кон себе. Еве гледате. Ова е многу тешка поза ја... во јогата. Вежбам неколку да, месеци вика, не сум успеал. Се вика склопено столче. Склопено столче. Одоние, нели? Двоножно, нели? Па не е двоножно, оние за на плажа. Цак, цак, да, цак, цак. Овде ка си вистински. Оваа фотографија не изгледаше да направи. Знаете, да, ова е на пракса на клинички. Сега имав едни јаки искуства во февруари со тимот на кардиологија. Морам да заклучам дека луѓево, они не знаат дека јас сум инсайдерски пациент. Јас влегов како итен, но третманот кој го добив беше феноменален и морам да го пофалам, особено тоа одделение. И јас морам да те пофалам и да кажам дека доколку ова беше аудиција во телевизија, ти дефинитивно ќе беше избраниот. Ау, благодарам, и си избраниот, бидејќи ме подсети на делот аудициите кои што сум имал прилика некогаш да ги поминам. Било буквално, ќе ти кажат збори, треба да дадеш цела приказна или ќе ти покажат фотографии истото. Така, и тоа фантастично го направи. Искрено, ми беше многу интересно и ја не ни знаев дека сме почнати, мислев дека се спремаме за емисијава. Толку ми е кул. Не, озбор. Без дизајн. Да, ни кратат, веќе немаме да кажам, никога. Дайте уште некоја минута. Јас гледам некои 50-ти на девојки се соблекуваат, имаат некоја точка или спот ли ќе снимаат позади камериве. Смејам да кажувам да, тоа? Па можеш, да. Може дел од работите, меѓутоа не смееме да ги покажеме. Народ не разбирам. Аха, окей, окей. И ве молиме малку потивко за да дозавршиме со емисијата. Кога се гледате вие со публиката следен пат? Па секој ден се дружиме. Утре, да. Одлично. Епа, јас ви посакувам убаво да си поминете и едве чекам да стоиме на иста ТВ програма во прилозите од дневните вестници, кај што ќе пишува дека вие сте од 16 до 18? Од 17. Од 17 до 18. 18. А дека чекај зелено оди од понеделник до петок од 11 до 13. Од 11 до 1. Одлично. Па ако се запиете и до 3. Ако тргне кафето со друштвото. Релативни се бројките. Така што битно е убаво. Важно е да биде забавно. Ти благодариме. Благодариме, ни даде енергија, не. Ова е само почеток. Ви благодарам затоа што и да ви дадам една препорака, пазете да не е летачки килимот. Мене ми изгледа дека е многу жесток летач. И убаво летање вие и вашата публика да се поминува убаво со тоа што го правите. Не си. Ти благодарим многу и да се разбира успех со овој нов проект, предизвик. Да. Ке ти дојдеме ние на гости? Ке ти дојдеме, тука да. Секој си се само покани, срамота би било, не, срамота би било да не поминете, инаку ве чекаме сите, нас ние драго да имаме гости. Шо, како? Да. Само това поканата на е само добар изрез. На кафе и сок од јаболка, така? Здрав сок од јаболка. Ќе се видиме ние утре 17 часот и 10 минути. Да, што друго да кажеме? Останете така, уживајте во денот, уживајте во остатокот од денот и ја кажеме довидување до следно видување.